napravi najmodern kardiohiruški centar na Balkanu, pa može bi i vo Evropa. И мислам дека една таква личност која израснала од нашиот град, која потекнува нашиот град, го заслужува орденот Свети Никола. Признание ќе добие директорката на Агенцијата за финансиска подршка Билјана Вуковиќ, директорот на јавното предпријатие за државни патишта Александар Стојанов и директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески. Ќе бидат доделени и три признанија за Штипјани, кои во текот на минатата година допринеле за промоција на градот. На локално ниво, признанието ќе го добие еден новинар, тоа е господинот Лјупчо Шатевски, дописник на дневниот вестник Дневник. Мислам дека неговите текстови кои се објективни и реални ги прикажуваат сите состојби во нашиот град, се оно што се случува во нашиот град, проектите кои ги развиваме, се оно случува во руралните средини и лично мислам дека неговото над 30 годишно новинарско ангажирање, па и за вас новинарите исто така, мислам дека значи многу. Признание ќе добие и универзитетскиот професор Борче Крстевски, декан на Рударско-геолошкиот факултет, како и тројца вработени од одолението за јавни набавки во Штипската локална самоуправа. Како тече откупот на жолтото злато? 50 тони тутун откупени досега во Штипско. Просечната откупна цена е 200 денари за килограм. Задоволни и откупувачите и производителите кои најавија дека до година ќе го зголемат производството ако се задржат овие цени. Откупот на тутун во Штипско тече без проблеми. Годинава започна порано, а за половина месец во еден од двата пункта во Карминци откупени се околу 50 тони на тутун. Половина од планираните количини се откупени, можно и порано да заврши пред законскиот рок до 15 март. Ако се откупат преостанатите 70 тони тутун во откупниот центар на кавадаричката Алијанс 1. Алијанс има откупено негде околу 50 тона тутун. До сега претежно оде прва, втора, ретко трета. Која е просечната цена? Па просечната цена е негде околу 200-210. Нашиот тутун добро се цени, задоволни сме од цената и од субвенциите, велат тутунарите од Карбинското село Кучица. Ако се задржат овие цени, најавија тие дека до година ќе ги зголемат површините со тутун. Година подобро. Добро ли ви го ценеа тутунот? По колку ви го проценија? Која класа? Втора, прва. Има и трета. По која цена? По 200, по 120. 180. Така. Ако вака биде оваа цена, дали до година повеќе ќе насадите тутун? Епа, како сега, добро. Ке садаме, да? Повеќе ке садаме. Сега, за сега сме задоволни. А од сега натам не знаеме сега како ќе биде. По колку ќе излезе сега? Епа, со субвенциите? Со субвенциите нешто 260-280 ќе биде. Тутунот од оваа реколта засега без проблеми се откупува и во двата пункта на Алијанс 1 во Виничко. Откупните центри на Струмица, Табак, во Кочани и Карбинци, иако денеска истекува законскиот рок, не почнаа со откуп. Зоопаркот Бриони подготвен за нега на сите животни во овој период кога температурите се мошне ниски. Има доволно храна за зимскиот период, а и слама за затоплување на животните. Штипскиот зоопарк Бриони и во овој период редовно посетен. Животните интересни посебно за младите. Комуницираат со посетителите и на ниски температури. Имаме редовно посета на зоопаркот, повеќе деца, млади родители. Па за децата да. Тука се има надлежни што се грижат за нив. Инаку зоопаркот Бриони располага со доволна храна за животните, а има и доволно слама за затоплување. При евентуални пониски температури, вработените во зоолошката градина знаат како да ги заштитат животните. Зоопаркот Бриони редовно се грижи за животните во паркот, значи и мене ми редовно слама, се адаптирани на оваа клима, каде што имаме потреба за повеќе слама и топлина додаваме, исто така редовно ги храниме, а доколку има енормни разлики во температурата, под минусот, спремни сме да постапеме правилно со повеќе слама и топлина да им додадеме на животните. Влезот во Штипската зоолошка градина останува да биде слободен, а доколку граѓаните сакаат да донираат средства за нега на животните, за таа намена поставени се во зоолошката градина кутии, каде граѓаните можат да остават и парични средства.
Штипскиот универзитет Гоце Делчев подпиша меморандум за соработка со Советот за јавни набавки со цел подобра имплементација на законот од страна на институциите, но и едукација и на студентите и на економските оператори. Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Блажо Боев и председателот на Советот за јавни набавки Борче Христов денеска подпишаа меморандум за соработка. Ректорот Боев вели дека овој меморандум е со цел подобро да се имплементира законот за јавни набавки, бидејќи како јавна институција зависи од спроведувањето на законите. И мислам дека секоја подршка од страна на Советот за јавни набавки во нивното укажување на тоа делот на технички спецификации во делот на она што значи спроведување на законот за нас добро дојде на активност и мислам дека е добра прилика да поставиме добра соработка со Совет за јавни набавки и все во насока на тоа да обезбедиме реков по правилна и побрза имплементација на закон за јавни набавки, бидејќи од тие набавки во многу ни зависи работниците на универзитетот. Боев забележа дека токму од спроведувањето на законот за јавни набавки зависи работењето на универзитетот во делот на набавка на нова опрема, материјали и потрошен материјал за лабораториите за студентите, услуги за пракса на студентите и набавка на канцеларски материјал. Председателот на Советот за јавни набавки Христо вели дека воспостојувањето на соработката со Штипскиот универзитет е во насока на подобрување на работата на Советот. Универзитетот е од високообразовна институција каде што ќе разменуваме значи различни искуства во делот на јавните набавки. Исто така значи е корисно и за студентите на универзитетот кои што ги изучуваат јавните набавки. Понатаму е замислена значи до едукација на економските оператори и договорните органи. Христос смета дека има напредок во спроведувањето и квалитетот на јавните набавки од страна на институциите од 2014 година до денес. Има изголемена конкурентност кај економските оператори, а со цел да се подобри работата и спроведувањето на јавните набавки, Христос вели дека имаат изготвено и неколку нови законски измени. Одиме со другите актуелности. Готова е дел од пешачката патека во коритото на реката Брегалница. Патеката, која е долга 3,5 километри, а широка 3,5 метри, ке ги спои населбите Балканска и 8 ноември. Во третата фаза е предвидено патеката да продолжи до Караорман. Готов е дел од пешачката патека во коритото на река Брегалница. Со втората фаза е речиси завршено, односно асфалтирано до населбата Балканска, до стариот пешачки мост. Патеката е долга 3,5 километри и широка 3,5 метри. Целата патека води покрај реката Брегалница. Еден живописен дел поминува значи, близу касарната, потоа ја минува населбата Населје или Македонка. Тука ќе има пешачки мост, каде жителите од населбата Македонка ќе можат да доаѓаат веќе во градот преку оваа патека и да пешачат, место да патуваат преку железничка до градот, која е многу подалечна и понебезбедна како патека. Во моментот се работи на подготовка и на документација за реконструкција на стариот пешачки мост. Предвидено е да се постават бариери, со што ќе се спречи движењето на возилата. Рано утринава, по новата пешачка патека беа забележани и првите рекреативци. Одевме по старата патека прво и секој ден одевме. Сега да видиме додека е... Одлично, ова е прекрасна работа, поготово за возрастите, да не речем и за младите, физкултура, сабајле, црчење, ама за возрастите и живот. Во наредниот период ќе се работи на уредување на речното корито, на најголемата река во источниот дел од државата. Идејата ни е Брегалница, правиме проект, да уредиме по принципот на Отиња. Значи да имаме зидано речно корито од двете страни, ќе биде максимално проширена, за да утре кога ќе дојдат големи води, да не дојде до поплавување на сите овие содржини кои ги правиме за уживање. Тоа е изводливо. Проектот ќе оди од влезот на реката Брегалница во населбата 8 ноември, па се до бањата Кежовица. Во третата фаза е предвидено асфалтирање до село Караорман. Новата пешачка патека ќе биде наменета и за љубителите на велосипедизмот. Хуманитарна акција на Штипскиот универзитет Гоце Делчев во кутиите Мала радост се собираат средства за лична хигиена за учениците од Центарот за средно образование и воспитание Искра во Штип. Кутиите можете да ги полните со донации на сите факултети и кампуси. Вработените студентите на Универзитетот Гоце Делчев втора година поред организираат хуманитарна акција Мала радост
Дијана Насева, вели дека годинава хуманитарната акција наменета за учениците од регионалното средно училиште за специјално образование и воспитание Искра. Управата на Универзитетот Гоце Делчев и во консултација со Искра, Државното средно училиште за деца со посебни потреби, одлучивме да собираме во предновогодишниот период средства за лична хигиена. Бевме информирани дека тоа е тоа кое што најмногу им недостига во моментов и решивме мала радост оваа година да биде преориентирана на средства за лична хигиена. Насева истакна дека кутиите за донации за учениците од училиштето Искра се поставени на сите факултети, односно кампуси каде што вработени студенти, но и граѓани можат да донираат. Средства за лична хигиена ќе се собираат во сите кампуси на Универзитетот Гоце Делчев, значи во новиот ректорат, во стариот ректорат или правниот факултет, на факултетот за образовни науки, понатаму на кампус 2, на кампус 4, пред мултимедијалниот центар на кампусот економски факултет. Имаме испратено кутија за донации во кампусот во Скопје, во Струмица, во Кавадарци, значи буквално секаде каде што имаме активни студенти на УГД, секаде ќе собираме средства. Средствата за лична хигиена на учениците од Државното средно училиште Искра им се необходни, бидејќи голем дел од нив се сместени во интернатот, каде што има и училиштето. Хуманитарната акција «Мала радост» минатата година беше спроведена успешно. Вработените студентите и граѓаните донираа над 2000 детски играчки за децата од детското одделение во клиничката болница Штип, Центарот за аутизам и за децата од социјално раливите семејства. Новогодишните честитки се неодменливиот дел за убаво расположение, особено кога поштарот ги носи во домовите на граѓаните. Тоа е посебно доживување, бидејќи таму се чисти и искрени желби за среќна и берикетна нова година. Но сепак мора да признаеме дека честитките некако одат во историјата, а најмногу им се радуваат најмладите и највозрасните. Па на кој начин вие на своите најблиски ќе им ги честитате предстојните празници? Уште малку и новата година е тука. Новогодишни честитки има да се купат, но колку граѓаните ја негуваат навиката за честитање на нова година со честитка која поштарот им ја носи во нивните домови. Новогодишните честитки се традиција со која се честитаат новогодишните празници. Некогаш поштарот почесто ѕвонеше токму пред нова година и за Божик, носејќи честитки на граѓаните за нова година. Иако сега поретко, затоа што нова година се честита преку SMS порака, преку социјалните мрежи, сепак граѓаните сакаат поштарот да им задзвони и да им донесе новогодишна честитка. Сепак убаво е да се добие честитка за нова година наместо со сметка за плакење, поштарот доаѓа со новогодишни желби. Да, тоа ќе ме врати во детството и во младоста и треба сите да не подсети дека мејловите и SMS пораките не е исто, сепак треба да почувствуваш хартијата и љубовта и пораката која што тој што ти е испратил од срце ти е посакува. Сакам да добијам, ама не сум пратила. А зошто, повеќе ли пракаш по SMS? Па да, сега почесто преку SMS и преку интернет. Интересно ли е поштаро да ви зазвони и Да, многу убаво чувство е. Планирате сега да пратите оваа година? Па ќе размислам, да пратам на некој. Сакам честитка, нека ми донесе. Ја пет ќе пратам. Како и да е, новата година ќе ја честитаме сите на свој начин. Убаво е новогодишните честитки да не развеселат пред нова година. А секако напишаното во новогодишната честитка, секој посакува да биде остварливо во наредната 2017 година. Килограм тутун поскап од килограм јагне жива мера. Реагираат сточарите во Штипско разочарани од ниската откупна цена. Велат дека по оваа цена нема да ги дадат јагнињата. Килограм тутун 250, јагнето 130 денари. Овчарството падна на најниски гранки, реагираат сточарите во Штипско. Сметаат дека цената по која се откупува оваа година јагнешкото е понижувачка наспроти она која се плаќа за тутунот. Револтирани се од состојбата, велат дека ќе ги продадат стадата, бидејќи со години наназад бројат загуби. Кило тутун е 200 динара. Жива мера јагнето 130 динара. Месо да јадеш или тутун да се троеме. Што треба? Значи, пропагиме на нула, пропагиме.
Нема излез. Него. Нема што ги правиме, ќе продадеме и тоа и готово. Како сите без стока и ние така ќе биме без стока. Нема излез друго. Сточарството е најзапоставено. Ниска ли оваа цена? Па ниска, не иде оваа цена. Оваа цена 130, не се исплаќа да го чуваш. Трендот на намалување на овците ќе продолжи и понатаму, велат одгледувачите на овци, според кои откупната цена на јагнето за прсниците не треба да е пониска од 220 денари. Али цената е катастрофа. 130 динара са за католички празни. А што останало до април-май там, тога ќе бие по 100 динара. Само да се каче цената на јагнето. Јагнето да се каче цената изпод 220 динара да не е доле. За Великден да биде 180 динара откупо, е тогајка може да се покриеме некако. А иначе со оваа цена пропагаме на нула. Тешко велат сточарите и со субвенциите ќе можеле да ги покријат загубите, иако за оваа година се уште не ги добиле. Бараат да им бидат исплатени пред нова година, а не во април или мај. Сега најмногу и требале за да купат јачмен и како што велат тие и онџа, да ги прехранат стадата и оваа зима. Продолжуваат тренинзите од проектот «Локални лидери во југоисточна Европа». Во текот на утрешниот ден ќе се одржи финалната конференција. Од Хрватска известува нашиот колега Трајан Ристовски. Првите луѓе на општините и јавните комунални предпријатија, регионалната средба ја проширија и избогатија со теренска настава. На 15 километри од Хрватската метропола во општина Велика Горица траат подготовките за практична реализација на проект финансиран од средства на Европската Унија, меѓутоа со 32% кофинансирање од национални пари. Се работи за изградба на канализационен систем за прочистување на отпадните води, чија проектирана вредност изнесува над 50 милиони евра. Значи, Европската Унија финансира само дел од проектите. Тоа е во главно повеќе од 50% што го финансира Унијата, а остатокот го финансираат комуналните предпријатија, локалната самоуправа и државата. Зависно од висината на учеството, кое во конкретниот случај би го чинило јавното комунално предпријатие околу 5 милиони евра, самата подготовка на проектот опфаќа неколку фази: дефинирање на комплетната агломерација, изработка на студија за изведливост и крос-бенефит анализа за да се види кои ставки ги покриваат ЕУ фондовите, а за кои средства треба самите да обезбедат. Кога сме тоа се дефинирали дали... Кога сето тоа го дефиниравме, понатаму ни остана само да ги испочитуваме процедурите на Европската Унија, директивите, заштита на околината, обезбедување на сите градежни дозволи и решавање на имотно-правните односи. Студијата за самоодржливост ги содржи информациите како проектот, откако ќе биде имплементиран, односно инфраструктурниот зафат завршен, ќе може да обезбеди средства за менаџирање со системот, а при тоа цената на услугите да биде минимално покачена. Тие мора да работат, покачувањето да биде во согласност со примањата на жителите. Прифатливоста е во рамки на задоволителните граници и тоа ќе биде покачување во многу мал процент. За да се одговори на предизвикот на вака големиот инвестициски циклус, мора да постои интерактивна соработка помеѓу цел сет институции од централната и локалната власт и приватниот сектор. Овде не се работи за добра волја, туку едноставно тоа го налага Европската директива, чија имплементација е условена со точно прецизирани рокови. Се работи за огромни средства кои треба правилно да бидат искористени, во спротивно следуваат пенали. На располагање ни се значително поголеми финансиски средства. 1 милиарда и 49 милиони евра се наменети само за водоводно-комуналниот сектор, значи за водоснабдување и прочистување на отпадните води. Овие и уште многу други информации и специфични знаења им беа пренесени на партиципиентите кои добија јасна слика што ги очекува во иднина, кога и земјите од регионот ќе започне со подготовка на големи инфраструктурни проекти, а при тоа да не се направат некои почетнички грешки. Самиот начин на проектирање и решавање на проблемите едноставно на сите нас во иднина може да ни биде од корист. Да ги споредиме нивните принципи на работа, да ги споредиме законските можности, капацитетите што ги имаат Државите од овој регион. Во текот на утрешниот ден, раководните лица од проектот «Локални лидери во Југоисточна Европа» ќе одржат финална конференција на која ќе бидат разгледани придобивките од реализацијата на проектот и ќе се донесат соодветни заклучоци и насоки за идни активности. Од Велика Горица, Хрватска, за Ирис Телевизија, Трајан Ристовски. Во продолжение на Дневников Крими Хроника. Кривично од полицијата за неовластено производство и пуштање во промет на наркотични, други, психотропни субстанции заработи 41 годишен делчевец.
Пријавениот во јули годинава со уште двајца делчевци отешле во Пехчево, каде купиле дрога и се упатиле кај манастирот Света Богородица на планината Голак, каде ја консумирале. При претрез во возилото на осомничениот, полицијата му пронашла 5,09 грама марихуана. Со кривична од полицијата е и 25-годишен кочанец. Како затвореник во Штипскиот затвор, се обидел да внесе марихуана и да ја продаде на зависници во затворот, но го спречиле надзорниците. Во неговиот куфер, враќајќи се од викенд отсуство, тие пронашле 2,16 грама марихуана. Вчера, околу 20 часот, во селото Вирче, Делчевско, настанал пожар во куќа. На горниот кат, собственикот кој не живел таму чувал сено и жито, а на долниот кат имало овци, тие биле спасени, а целосно изгорела сточната храна. Пожарот го локализирале пожарникарите. Увидот треба да ги утврди причините и настанатата штета. Во делот за спорт борење, во организација на боричкиот клуб Балканец во Штипке се одржи меѓународниот турнир Трофеј на Штипски боречки асови. На турнирот ќе настапат борачи во пионерско-младински категории од Македонија и од повеќе балкански земји. Во тесна ситуација борачки легенди, кои со своите резултати придонеле за афирмацијата на борењето и на самиот град Штип, а како подсетување и незаборав за нивните подвизи, Боречки клуб Балканец започна една традиција за организирање на меѓународен турнир наречен Трофеј Штипски боречки асови. Годинава на турнирот се поканети и ќе настапат борачи во пионерско-младенски категории како од Македонија, така и повеќе соседни земји, тоа од Бугарија, Србија, Косово, Грција и Романија. Ова е можност младите таленти кои ќе се појават на струњачата да го искажат сиот свој раскошен талент и еден ден силно да се вивнат во височините на европското, па и на светското борење. На турнирот се поканети да присуствуваат угледни спортски работници, некогашни борачки легенди, како и пријатели и родини на некогашните борачки асови. Турнирот Трофеј Штипски борачки асови ќе се одржи во сабота, 17 декември во спортската сала Јордан Мијалков со почеток во 11 часот, додека чинот на свеченото отварање ќе се одржи во 14 часот. Ги следевте вестите, почитувани гледачи, благодарност за вниманието. Имајте пријатна вечер.